Во 2010 година, градот Скопје одлучи дека на главниот град му се потребни плажи за пеколно жешките температури за време на летниот период. Денес, три години подоцна, големиот број лежалки, масите, столчињата, детските лулашки, туш батериите се празни. Граѓаните не ја посетуваат градската плажа. Дали личи ова на плажа? Ова не личи ни на плажа. Ова треба да се тргне од тука и така никој жив човек нема, по цел ден е празно. Дали ги користите услугите на градска плажа Скопје? Не. Зашто? Па зашто ги користиме, гледајте колку е прљаво. Дали ги користите услугите на плажата на град Скопје? Не. Зашто? Не. Зашто не ги користите? Па не знам, не ми е атрактивно. Над 100.000 евра беа потрошени за уредувањето на плажата, во кои се вклучени палми, одбојкарски игралишта и морски песок увезен од Албанија. Но според мислењето на граѓаните, кои многумина избегнуваа да го кажат своето мислење пред камера, парите се залудно потрошени. На Скопје, велат, плажа не му треба. Беа многу пари инвестирани во неа. Меѓутоа, непрактично, без вода, плажа, нема резон. Не. Никој жив човек нема, по цел ден е празно. Џабе фрлени пари. Влезот на плажата и користењето на лежалките, како и спортските терени се бесплатни. Доколку се прошетате на плажите, ќе видите натпис „Градска плажа Скопје, работно време 10 до 24 часот“. Но освен птиците во водата на реката Вардар и празните шишиња, како секојдневни посетители, многу ретко ќе забележете луѓе кои тука ги поминуваат летните моменти.